градот Скопје е финалист во за доделување на наградата за Европската недела на мобилност. Станува збор за настан кој што се одржува секоја година. Овој настан или ова признание ќе биде доделено на Скопје, Малме или Лисабон, трите градови кои што влегува во најтесниот избор според реализираните проекти од областа на мобилноста во својот град. Освен овие три градови, во потесниот круг беа и Крушевац од Србија, Софија од Бугарија, Валенсија од Шпанија, Самос од Грција, чешката престолнина Прага, Палма од Шпанија и ред други градови кои веќе се, така може да кажеме, испаднати од изборот. Остануваат уште трите града кои, а за победникот или оној кој што ќе, град кој што ќе добие ова значајна награда, ќе знаеме нешто по 18 часот. Со екипата на телевизија Нова тука е и градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски, кого очекуваме да биде наш гостин во некој од наредните линковски вклучувања тука од Европската престолнина, каде што ќе ни долови што све градот направи за да влезе меѓу првите три града по мобилност. Од она што можевме да дознаеме или да од она што можевме да добиеме информации околу подобрувањето на условите на граѓаните од воведувањето на јавниот транспорт, новите автобуси, воведувањето на новите линии, новите постојки, електромобилите и ред други проекти кои што го ја подобруваат мобилноста во главниот град.